Втора година поред група на млади спортисти, планинари и верници од Прилеп, празникот Богојавление го одбележаа на уникатен начин со капење во водите на замрзнатото Плетварско езеро. Ова е единствен ваков настан во Македонија за одбележување на Водици, со правење на дупка во форма на крст во дебелиот езерски мраз, длабок околу 15-тина сантиметри. Организаторите велат дека идејата ја добиле лани, слушајќи како порано дел од нивните дедовци го прославувале овој ден. Конкретно од мојот дедо, кој што ни кажувале како во порано, во минатото време го празнувале овој голем православен христијански празник. Така ми се роди идејата и затоа минатата година решивме една група на спортисти да го обележиме и да започнеме една традиција. Без кокање на Светиот крст, туку исклучително за здравје, мир, љубов и спокој. Иако и оваа година, за жал, пандемијата е сѐ уште тука, чувството е уште посилно, како и надежта и верата. И имавме среќа и оваа година езерото да биде замрзнато и со кршење на мразот да го направиме Светиот крст и да влегуваме и да го обележиме овој голем православен празник. Денеска на настанот присуствуваа 30-тина учесници, од кои што една беше девојка. Некои за прв пат влегуваат во осветените води на овој ден, а некои се фрлале по Светиот крст и по неколку пати. Но годинава одлучиле тоа да го направат на најуникатниот начин во државава. За многу години Богојавление, оваа година, благодарение на Даре, организацијата одлична, во ова замрзнато езеро. Му препорачувам на сите млади да искористат истава прилика и години да пренесат сето ова во традиција. Влеговме така, млади дечки, во замрзнато езеро. Дали има некаква разлика помеѓу фрлањето по крстот во градските базенти или тука? Па нема некаква разлика, истото е, чувството е прекрасно, пак ќе кажам. Телото се опушта, влегуваме исто во светите води, за многу години Бог се јави. Што им порачувате на другите верници за до година ова, ако остане традиција? Да прерасне во поголема традиција и сите му пожелувам да дојдат и да присуствуваат на овој настан. Ова ми е втор пат што влегувам во светите води, ламнани влегов првиот пат во градски базент. Годинава влегувам исто така и не се фрламе како што правиме изминатите години, туку влегуваме во една форма на крст, исечена, и е чувството прекрасно. Чувството каде е подобро? Или еднакво е? Еднакво е. Водата каде е поладна? Иста е сегде. Поради пандемијата и тука настанот се случи со присуство на верници во помал број, но доколку наредната година конечно заврши пандемијата, организаторите планираат овој настан да прерасне во голема манифестација, со присуство на гости дури и од други градови од Македонија.